mesec dni, decembri, videli 16. gospodovo leto. Prekrasna gledka, to je moja ta čudesna Makedonija. Glavine, se nalagame pred crkvata, kad je odražena prva ta svjetska vojna, golema bitka, ključna, u glavina. Тука загинаа многу македонци со бугарска униформа, со српска униформа. Каква прекрасна гледка. Убавина. Се гледа рек, се гледа мојата мотора. Мојот пелистер. Убавина. Убавина. Тоа е мојата чудесна Македонија. Штета што нема споменик на македонците. Тука е сонцето, кој се уште вее.